Обвинетите сите беа свесни дека со самото присуство го извршува кривично дело, тоа има широк дијапазон на опфат, така да секој присутен можеше да го стори во делот. Тие беа завадени од толпата, не сака никој да го оштрани го повредат. Има довлез да го призна кривичното дело, што е за поздравување за целата јавност. Испадна ја фер луѓето, си призна вината и затоа беше санкцијата условна, што сите прифатија едногласно. Дали вистински се кат или сепак само за овој? Не, вистински се кат. Не, вистински се кат. Нема проблем. Како